Темата за Северна Македонија. Во овој момент Бугарија има три основни приоритети за кои Европската унија треба да биде дел од гаранцијата за да направиме чекор напред преку европскиот процес да се гарантира вклучувањето на бугарите во уставот на Северна Македонија. Во исто време ја имаме и рамковната позиција и договорот за добрососедство. Така што евентуалното решение треба да ги вклучува овие три приоритети. Европската унија може да даде потенцијална можност да имаме европски гаранции дека тоа ќе се случи, така што продолжуваме да работиме како влада во рамките на постоечката рамковна позиција и договорот за добрососедство. Германија сваќа дека не е лесно да се надминат историските несогласувања помеѓу соседните држави, но нашето искуство покажува дека е полезно за сите кога ќе се надмине недовербата и ќе се изградат пријателски односи со соседите. Затоа цврсто го поддржувам постигнувањето согласност за почнување на преговорите за пристапување кон Европската унија на Република Северна Македонија и Албанија. Мислам дека има шанса за постигнување напредок. Ќе продолжиме да дискутираме до крајот на француското председателство и се надевам дека ќе постигнеме напредок.